Тетовско Теарце е едно од местата во Полошкиот регион, каде меѓу главните земјоделски култури е одгледувањето гравот тетовец. Доколку се работи вредно со овој производ, има можност целиот живот да се обезбедува егзистенција, велат производителите. Јас се занимавам од малено, веќе 60 кусур години имам, сам наследил, како сам наследил земјата, така сам наследил и работата. А годинава имам околу 8 декара. Површините под кои се одгледува гравот се намалуваат, па затоа е пресудна волјата да се работи оваа култура. Мислам дека младите ја продолжуваат таа култура да ја работат. Еве тука на оваа манифестација можете да видите и многу млади ученици од училиштата. Значи, една од целите што ги повикуваме училиштата е тоа за да младите се занимаваат со земјоделието, поточно со одгледување на грав. Гравот тетовец е препознатлив по целината на зрното при варење. Саат и пол, еве, денеска што сум го стаил, за саат и пол 40 кила се готово. А додека другите гравови не можат тоа, немаат такво својство. Манифестацијата Денот на гравот во Тетовско Теарце традиционално се одржува по седми пат.